Почитувани, се наоѓаме пред просториите на поранешната фабрика Годел, една од повеќета места каде што е извршен масакар врз македонската економија во 90-тите години на минатиот век од страна на СДСМ и криминалната тајфа блиска до власта во тоа време. Спомениците и делата на ВМРО-ДПМНЕ се видливи и носат бенефит за граѓаните, додека спомениците на СДС се згаснати, погодни и тешки судбини за стотици илјади граѓани кои останаа без работа додека СДС беше на власт. Годел беше затворен поради неодговорните политики на СДС. Со затварањето на Годел згасна 1900 работни места. Да, почитувани граѓани, 1900 семејства останаа без работа поради неодговорните политики на СДС. Со згаснувањето на светлата на погоните на Годел, згасна и надежите на 1900 семејства и истите беа донесени на работна егзистенција. Просториите позади нас сведочат за едно матно време, во кое беа затворени 684 фабрики, време во кое над 200.000 луѓе ги загубија своите работни места. Неодговорните политики на СДС во минатото само во Скопје затворија илјадници работни места. Тешка и мачна судбина поради неодговорноста имаа и над 7000 вработени во МЗТ, 1450 од Славија, 1000 од Газела, 750 од Треска мебел, кои сите до еден останаа без своите работни места. Политиката на СДС во минатото донесоа 38% на невработеност и огромна стапка на сиромаштија. Стапката која од позитивните економски политики на ВМРО беше сведена на 22,9%. Граѓаните гледаат дека политики на СДС не се сменети, како и во минатото, така и сега. Владеењето на СДС значи смрт за македонската економија, зголемување на невработеноста и пад на економијата, пад на производството. Владеењето на СДС носи сиромаштија за граѓаните. Граѓаните гледаат дека само за 4 месеци од владеењето на СДС бележиме пад на БДП од 1,8% и 1,6 е падната активноста на банките. Државата се задолжува и од државните резерви се стопени 500 милиони евра без никој да знае за што се потрошени. Почитувани, ова се спомениците на СДС. Спомениците на едно време кое никој од нас не сака да се повтори. Политиките на СДС не носат назад кон ова време. Граѓаните го гледаат тоа и затоа ќе ги казнат СДС и нивните неодговорни политики кон економијата на престојните локални избори на октомври, 15 октомври. Ви благодарам.